Вечерка, ки си я вземам за дома. Леле, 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 колко са сиви и темни облаците. Во секој момент може да заврне. Ајде, јас да се побрзам, побрзо да се стигнам дома. Што се случи? Што е? Што се случи? Ешко, што правиш тврден на грб? Чекај, ќе ти помогна. Помагај, зајко, пријателе. Не се чувствувам пријатно вака со сите нозе во вис. Оф, чекај, ајде, полека. Ајде, помагај. Леле, можам да станам, се наводев на боцките. Леле, Ешко, колку ти се остри боцките. Да појдеш негде малку да ти ги заоблат. А, што викаш? О, леле, ти благодарам, зајко. Ова никогаш нема да го заборавам. И да знаеш дека оваа година за роден ден ќе ти го подарам најголемиот морков. Нема проблем, Ешко. Затоа сме другари. А морков велиш, а? Најголемиот? Може. А сега вети ми дека друг пат ќе внимаваш каде одиш. Знаеш ли дека ме разбуди од најубавиот сон? Прости ми, зајко. Ветувам дека ќе бидам повнимателен. Ќе морам. Што не знам дали ќе има некој покрај мене да ми помогне. А сега кажи ми, што толку убаво сонуваше? Сонував како играм. Еге вака, пеам на дожду со сино чадорче. И пред да заспиам си облекувам бели пижами, со долги ракави. Многу убав сон си сонив, облак дождец рони, носам чадор сина боја, о милена моја, пижами бели... Стоп! Бели пижами со долги ракави? Што зборуваш ти? Ти секога си облечен во бели пижами со долги ракави? Погледни се! Ова не се пижами. Ова е мојата облека, што си ја носам преку ден. Ама, ако ти велиш така, тогаш... Застани, не зборувај, зајко. Молам, дали ми кажа да не зборувам? Уф, леле, замолчи, зајко. Тивко, слушам ништо. Уф, овие звуци, јас ги слушам. Што е тоа, Ешко? Да не е во близина дивото прасе. Леле, многу ми е страф, Ешко. Да не е може би волко. Тоа е сигурно. Ма какво диво прасе, како волк? Ај, слушни малку повнимателно. Слушаш? Звуците доаѓаат од таму. Мене ми се чини дека тоа е мечето. Обично тоа рчи толку гласно. Оваа година многу рано започнало со зимскиот сон. Ајде, дојди со мене. Ајде, дојди да видиме што се случува. Ајде, ама ти одиш прв, Ешко, може? Мече, цела шума ја разбуди со твоите кручење, ням. Што убаво си сонував. Се гледам по тебе, целиот си насмеан, од уши до уши. Како да не сум насмеан? Знаете ли вие што сонував?
сон, што никогаш сум го сонувал. Бра, бра. Што зборуваш, Гавранчо? И ти ли? Може би едине светскиот ден на сънищата. Ако се прашувам јас, би сакал секој ден да е ден на сонување. Ајде, Гавранчо, разкажи ни го и ти својот сон. Со нетрпение чекаме да го слушнеме. Јас сонував како летам. Што е тоа толку возбудлива? Па ти така леташ секој ден, Гавранче. Чекај да слушнеш каде летам. Си ги расширив крилјата и летам на југ. Стигнав дури до Африка, а таму топло, па треба зелена цветиња насекаде, а храна колку ти душа сака. Што зборуваш? Да не одлети до некоја плажа? Сигурно си имал наоčари за сонце. Гавранчо, мене разкажи ми повеќе за храната. Ням. Па, и тука е многу убаво. Шумата најубава во есен, најшарена. Нели, другарчиња? Отпаднатите листови, есента ткаја, најшаренливи и најубав. И најмек. Сите суви листови паднале долу. На гранките останало само по некое ливче во многу убави бои, како што е токму ова. Меко, жолто, портокалово. Што правиш ти? Ма за какво ливче зборуваш? Тоа е мојата опашка. Што убаво си дремев, ме разбуди, зајко. Верверичке, да не сонуваш и ти нешто многу посебно? Да, од кај знаеше? Кажав ли дека денес е денот на соништата? Утрово, како кој се буди, раскажува, како кога сонувал својот најубав сон. Ајде, верверичке, зборувај, раскажувај. Многу сакаме да слушнеме. Сонував како имам нов капут во најмодерен број, а бојата, сите нијанси на златна, црвена, портокалова. Никогаш не сум била поубава. Целата во есенски нијанси, се до опашката. Деца, ако не знаете, верверичката во слободно време е манекенка. Манекенка? Некој спомна манекенка? Еве се, најпознатата во целата шума. Така е, така е. Верверичката ни го опишуваше својот капут со најубави бои. Да, оваа сезона најмодерни се портокаловата, жолтата и златната боја. Ама, верверичке, ти да не си помешала нешто? Твоето крзно баш и не е такво. Чекај, мисија, сега ќе ти објаснам. Јас сонував како есенското сонце ми го обоило крзното со најубавите есенски бои. Вака, слично како тебе. Ама, тоа беше само сон, Лиске, во кој се чувствав многу убаво.
Лиске, не знаеш дека денес е светскиот ден на сонништата? Откаде пак сега тоа? Не сум слушнала дека има таков ден. Денес ти имавме па некој интересен сон. Еве, зајка сонуваше дека има синчада и бели пижами, ама со долги ракави. А мечето тако му падаат зрели руши од сите страни. Замисли, Лиске, граѓанчукот на сон одлета дури на југ, до Африка. Јас мислам дека така се сонува само по есен. Од прекрасните есенски бои се ткаат најубавите соништа. Предходната есен јас имав многу необичен сон. Кој знае, може би и оваа ќе сонувам нешто убаво, необично, зашто сигурно ќе ви раскажам. Најважно од се е дека секој што сонува и силно посакува нешто, еден ден сонот ќе му се оствари. Така е,